Од саботата до денес има поминато сабота, недела, понеделник. Трет ден. Ни еден, ниту еден од овие провладините медиуми што ги афирмираат политиките на владата, не објавија дека имаше масовен протестен марш во Скопје. Не објавија. Не објавија дека имало 12-13 илјади луѓе на улиците на Скопје. 12-13 илјади луѓе на улиците на Скопје. Ама затоа објавија дека Орбан бил многу добар. Пијат маѓарско улје. Немојте да се идентификуваме ние као колеги. Ние колеги не сме. Значи, колеги сме со новинари. Вие не сте ни колеги. Вие сте колеги со стативов. Со ова, со ова сте колеги. Ова е држач за микрофон. Со ова сте колеги. Со новинарите, со нас не сте вие со нас колеги. Вие сте на навивање. Шлап жетончето, нави го, терај. Не мораше да се дава никаков контекст. Едноставно денес на протестниот марш излегоа неколку илјади луѓе. Толку. Немаше да го афирмирате ништо. Тоа е настан. Цел град беше затворен. Затоа се известува. Обврска ви е тоа. Какви новинари, какви колеги? Не сме ние колеги. Како не ви е срам и арам? Како ве држеше срце да не го објавите човеков? Какви гојда сте вие? Ова е, луѓе, болка! Ова е, луѓе, трагедија која што не уништи нас! Ова е, луѓе, нешто невидено! Ова е, луѓе, немојте да го заборавите и да го оставите така!